Злоупотребата на парите од страна на власта нема граници. Новиот оглас на Фондацијата за иновации и технолошки развој, чиј буџет изнесува 60.000 долари, предвидува дека имаат право да аплицираат само оние кои се во добра состојба со властите во Македонија, рекоа денеска на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Иако јавноста знае дека оваа институција изминативе 7 години власт на СДС и ДУИ е бројна со скандали, и иако беше јавна тајна дека овој критериум е задолжителен за добивање на грантови или тендери, официјалното маркирање на истото во јавен оглас е недозволиво кршење на законите и уставот, кои како принцип го застапуваат еднаквиот третман на сите при постапки за проекти финансирани од државата. Подобни се само оние кои се во блиски односи со властите е крајно дискриминаторска дефиниција. Истата претставува сериозна загриженост од причина што дел од средствата на проектот се обезбедени преку меѓународните организации на нашите стратешки партнери. Власта на Ковачевски и Ахмети, која сама себе се нарекува проевропска влада, на дело покажува дека тоа им е само маска зад која се спремни да ги злоупотребуваат не само нашите, туку и туѓите средства.